Добар ден и срдечно добре дојде во новото издание на Автомагазин. Сабота е вистинско време за опуштање, но и за возбуда. Ние се наоѓаме на Салцбург-ринг и ќе се соочиме со Мини Джон Купер Воркс. Но пред да го видите овој прилог, кој сигурен сум дека ќе ви го крене адреналинот на сите што сте пред малите екрани, ќе ги погледнеме останатите новитети кои ги предвидовме за ова издание на нашата емисија. Уживајте, релаксирајте се и дозволете ни овие 30 минути да ве понесеме низ светот на брзината. Време е за нова Корола. Поголемо задоволство за 15% пониска цена на сите модели на Корола. Одбери Корола со вклучени алуминиумски бандажи за секој купен модел. Вози и уживај. Ве очекуваме во нашиот салон. Toyota, always a better way. За некого откажување од целта, за него предизвик за победа. За некого потежок пат, за неа невообичаен. Новата генерација теренски возила на Mercedes-Benz. Разбудија енергијата во себе. Новиот Peugeot 208. Наскоро во Македонија. Златен напиша статус. Форд тврди дека Transit Connect е тестиран 6 месеци без престан. Хаштаг да, сигурно. А Тони му стисна лайк на постот. Па си рековме да им докажеме. Одлично. Останаа уште само 5 месеци и 29 дена. Моделот од компактната класа одсекогаш бил значаен за Opel и одсекогаш имал влијание да ја констатира иднината на марката. Тоа посебно се истакнува со првиот кадет со погон на предните тркала и Astra F од 1991 година, генерацијата која Opel ја прекрсти и даде женско име. Спротивно на тоа, новата Астра нема многу женско во себе. Напротив, таа е вистински машки автомобил пред се во изгледот. Иако е сосема ново возило, чиј развој е започнат од празен лист хартија, еволуцијскиот дизајнерски пристап прави да наликува на досегашната генерација. Карактерните елементи кои ја разликуваат се инспирирани од атлетизмот на концептот Монца од 2013 година. Типичната интерпретација на Опеловата елеганција е заменета со надмена, скоро господарска положба над патот. Како новиот модел да сака да каже дека веќе ништо нема да може да го запре во голтањето километри за чекор пред конкурентите. За да и навистина биде пред нив, инженерите на Opel со помош на новата архитектура поефикасно го имаат искористено просторот. Тие ќе кажат дека иако е помала од досегашната во сите димензии, внатре новата Астра е попросторна и покомотна. Визуелно обработен со помеки линии и помалку копчиња, ентериерот креира помодерна атмосфера која делува релаксирачки. Опремувана со мотори само од новата генерација, се двоумавме околу првиот избер што да се вози. На крај се определивме за најмоќната варијанта, онаа со 200 конски сили.
Сепак нема многу да зборуваме за неа, ниту за 1,6 литарската дизел верзија која ни беше на располагање со 136 конски сили. Тие се токму она што се очекува. Првата бесна, а втората економична. Заслугата за тоа ја има и од 200 килограми намалената тежина, како и новата механика. Од Опел ни ја споменаа и аеродинамиката, ама ние ќе ја скокнеме бидејќи ветерот доминантно владееше со непознатите убавини на околината на Дунав и малите Карпати во географски најцентралниот дел од Европа. Затоа пак ние владеевме со перформансите на сосема новиот еднолитарски трицилиндричен мотор. Здраво го потеравме и се уверивме дека неговите 105 конски сили и 170 ньютон-метри распослани помеѓу 1800 и 4250 твртежи во минута се сосема доволни за скоро 1300 килограми тешкото возило. Конструкторите на Opel при својата работа на новата Astra се имаат водено според три основни принципи: дизајн, ефикасност и поврзаност. Ако за првите две ни е веќе јасно, за третото можеме да кажеме само дека орбитира околу OnStar системот. За жал, ние во Македонија ќе почекаме малку да се запознаеме со неговите придобивки. Затоа него сега ќе го прескокнеме и ќе се префрлиме на технологиите од повисоката класа. Нивниот најтипичен представник IntelliLux LED Matrix светлата веќе се закитија со својата прва награда Safety Best 2015, која им го додели најсеопфатното независно европско автомобилско жири AutoBest. Овие светла, како што самиот назив им кажува, се интелигентни и целесно составени од LED елементи. Покрај средното и комбинираното дневно светло со мигавецот, главната работа ја вршат вкупно 16 LED елементи, групирани по 2 во горниот ред и 3 пати по 2 во долниот во секое светло, тие со наизменично палење и гасење командувано од Опеловото магично око, овозможуваат возачот целото време да има поглед максимално осветлен во сите услови. При тоа се друго, пешаците одстрана, возилата пред себе и оние кои доаѓаат остануваат во сенка незаслепени. Од Opel велат дека IntelliLux Matrix светлата ќе чинат 1350 евра. Основната изведба на Astra во Германија ќе чини 17260, а дизелот 3000 повеќе. Не е малку, но како и секогаш цените кај нас ќе бидат пониски. Се уште немаме информација кога новата Astra ќе пристигне кај нас, но сигурни сме дека љубителите на марката ќе бидат нетрпеливи да ја испробаат. Посебно ние мажите, зашто во последното возење малку низ Австрија, повеќе низ Словачка, никако не можеме да се отргнеме од впечатокот дека таа е вистински машки автомобил. Сепак, не треба да бидеме толку себични, сами да уживаме во возењето со неа, како и сите убави нешта во животот, и тоа треба да го споделиме со сродната ни душа. Америка е земја на пикапите. Лани првите 3 најпродавани возила во Америка беа токму такви. Лидер на пазарот е Ford со F-серијата, од која ние знаеме само за F-150. Со него пред точно 67 години започна патот на пикапите на Ford низ автомобилската историја. Од тогаш тој доживеа 13 генерации. 43 години е најпродавен пикап во Америка, а 32 години најпродавано возило. Но кај американските пикапи непишано правило е дека колку се поголеми, толку се поценети. Затоа и Ford покрај него во понудата ги има уште 3. Обединети под називот Super Duty, тие веќе деценија и пол се развиваат како посебна серија, независна од F-150. Благодарејќи на употребата на лесни и напредни материјали, неодамна представената нова Super Duty серија загуби 160 килограми од својата тежина. Колку бројките кај овие возила се релативни, кажуваат техничките податоци за сегашните модели во кои се споменува најголема носивост од 3200 килограми. Тие се способни и да влечат приколка од преку 8,6 тони или дури 14 ако се работи за специјална полуприколка.
Деталите за новата генерација не се објавени. Се уште е рано за нив бидејќи ќе се најде на пазарот како моделска 2017 година. Затоа пак од Форд гордо истакнуваат дека 95% од шасијата се направени од челик со висока цврстина, со што уште повеќе се подобрени товарните способности. Алуминиумот со квалитет за воена употреба, како и кај F-150 е користен за изработка на товарниот сандак. Заштедата во тежината на инженерите им овозможи да вградат подцврсти компоненти од повозието, како што се оските, пружините, сопирачките и погонските вратила. Бруталните тестирања на издржливост придонесоа и за напредување на веќе познатите и испробани погонски агрегати, 6,7 литарскиот V8 дизел и V8 и V10 бензинците од 6,2 и 6,8 литри. Помалиот од нив може да работи и на E85 етанол, а и за двата се нудат китови за конверзија на погон на природен газ. Шестстепената автоматска трансмисија во сите случаи е стандардна, но не и погонот на 4 тркала. Купувачите ќе можат да бираат и помеѓу 3 кабини и 5 меѓуоскини растојанија, растегнати до дури 5,2 метри. Форд во идните модели на Super Duty серијата ќе вградува 16 нови за прв пат во овој сегмент применети технологии. Меѓу нив се и адаптибилниот систем за управување и напредната електроника која помага при влечењето приколка. Таа со ангажман на 7 камери дава 360 степени слика од птичја перспектива, со што значително се зголемува безбедноста. За тоа придонесуваат и контролата на притисокот на воздухот во пневматиците на приколката, како и системот за мониторинг на мртвите агли, кој ја вклучува целата должина на влечниот воз. Цените на Super Duty серијата, кои ги вклучува моделите F250, F350 и F450 во Соединетите Американски држави, започнува од околу $30,000. Со својата Super Duty серија Ford нема намера да биде еден од најпродаваните пикапи во Соединетите Американски држави, туку има план тоа да го прошири и на азискиот континент, но и во Латинска Америка. А ние продолжуваме понатаму со Автомагазин и повторно со еден амбициозен проект. Пред неполни 5 години беше представен Range Rover Evoque. Тој беше пионер во својата класа на луксузни, компактни, спортско-корисни возила. Деновиве е представена неговата рестилизирана верзија, која има нешто поголема опременост и нешто подотеран изглед. Појавувајќи се во 2011 година, Range Rover Evoque направи револуција во класата луксузни кросовери. Неговите компактни димензии го сместуваа во пазарно непокриен сегмент за кој другите сметаа дека е ризичен. Колку беа во заблуда, најдобро докаже распродаденото производство од околу 88.000 единици во неговата прва година и севкупно досега повеќе од 400.000 продадени парчиња. Обраќајќи се на урбаните купувачи во чиј фокус беа возилата со пониски штетни емисии и поголема економичност, Evoque ги задоволи нивните барања со модерниот изглед и значајно ниво на луксус кое го оправдуваше звучното име. Беше доживуван како Range Rover во помало пакување, а во таа слика одлично се вклопи и понудата сочинета од верзии со 3 и 5 врати и погон само на предните или сите 4 тркала.
Позитивниот старт беше доволен и Вог долго да ја задржи свежината практично. Тој 4 години остана ист, се додека кога напливот нови модели на марката го стави во малку подредена позиција. Затоа и му следуваше заслуженото освежување. Сегашните измени, колку и да се мали, ќе значат многу за задржување на нивото на продажбата на успешното спортско корисно возило. Визуелните зафати на надворешноста се концентрирани на предниот дел. Лесно препознатливата груба маска сега е заменета со парафинирана мрежеста, а светлата се адаптивни со LED технологија. Задниот спойлер има интегрирано стоп светло, а во внатрешната се среќаваат нови материјали и бои. Списокот опрема значително е збогатен и заукружен со 6 комплета нови тркала. Зафатите под лимот на Ивог се подлабоки и посуштински. Нова во понудата е дволитарската изведба со Ingenium дизелот, за чија изведба од 150 конски сили од Land Rover велат дека е способна со 4,2 литри да помине 100 километри. Со цената од 30.000 фунти, таа ја предводи понудата во која се наоѓаат уште 180 конската верзија на споменатиот алуминиумски дизел и бензинскиот SE4 мотор со 240 коњи. Тој на Ивог му овозможува забрзување до 100 км на час за само 7,6 секунди и максимални 217 км на час. И покрај силните перформанси и за него англичаните ќе кажат дека е економичен, факт што ќе го подкрепат со просечните 7,8 литри потрошувачка. А таа заедно со зголемената вредност кога ќе се продава како половен и сервисните интервали продолжени на 33.000 километри, на собствениците на новиот Range Rover Evoque ќе им донесат заштеда од 5.000 евра за 3 години експлоатација. Пакувањето на традиционалниот Range Rover во помало издание на британскиот производител му донесе 165 интернационални награди. Сега Evoque се продава во повеќе од 170 земји низ целиот свет. Почетокот на продажбата на ревидираниот модел, Land Rover го искористи да објави дека покрај во Англија, Кина и Индија, од идната година тој ќе се произведува и во новата фабрика во Бразил, во која се инвестираат 240 милиони фунти. Кога Toyota го најави помалиот брат на GT86, сите очекуваа народско спортско возило, но да биде уште поагресивно. Тоа и ќе го добијат доколку концептот со ознака SFR и еволуира во сериски модел, но не со изгледот туку со моторот. Неофицијално се дознава дека за 3,99 метарското купе, тешко помалку од 1 тон, се подготвува 4-цилиндричен турбомотор со 130 конски сили, сместен на предната оска. Возбудливите возни својства не можат да изостанат, бидејќи солидните перформанси што тој ќе ги обезбедува ќе бидат надградени со оптимална дистрибуција на тежината. Овој мал, ама жилав атлет ќе биде втор од трите планирани спортски модели на Toyota. Третиот и најмоќен треба заеднички со BMW гордо да го понесе името Supra. И дојде времето за нашиот денешен тест. Како што најавив на самиот почеток, ќе го имаме мини во издание на John Cooper Works. Се наоѓаме на извонредната патека Salzburg Ring, која за жал поради временските услови не е ограничена поради брзината. Брзината не е се кога станува збор за автомобилот. Тука станува збор и за стил, и за извонредна технологија која е
е наменета на сите оние кои се наоѓаат во кабината, но и испод хаубата имаме извонредно силен мотор. Како што реков, денеска врне, многу е студено и Салцбург Ринг ја има ограничено максималната брзина на 170 км на час. 170 км звучи малку, но во овие услови на извонредно мала видливост и сложени услови за возење, сепак тоа е многу. Ние ќе се обидеме да ги скротиме сите коњи испод хаубата на Мини во издание на Џон Купер Воркс. Но пред да го видите прилогот што го направивме тука на Салцбург Ринг, ве поканувам да видите како се однесува овој вистински мускулозен автомобил кога станува збор за нормален сообраќај, за сообраќај во град, но и за сообраќај на отворен пат. А потоа пак се враќаме тука. Новата изведба Џон Купер Воркс е најсилниот и најбрзиот мини во историјата на марката. Таквата репутација доаѓа од подлабокото инволвирање на баварските сопственици со новиот дволитрен турбобензински мотор. Освен врвното задоволство во возењето, сопствениците на мини Џон Купер Воркс добиваат 10% повеќе сила, 23% повеќе вртежен момент и зголемена крајна брзина. Најжешкиот модел на Мини стапува на сцената со ново срце, за оваа прилика дотеран дизајн и електроника задолжена за безбедноста, задоволството во возењето и дополнителната забава за време на престојот во кабината. Првиот контакт е со изгледот кој нема претрпено наметливи промени. Водени од поуката Тивка вода брег Рони, дизајнерите направија освежување во склад на името. Решетката на ладилникот е поагресивно сместена помеѓу стандардните LED светла, кои осигуруваат впечатлива појава во ретровизорите на возилата пред вас. Декоративните линии на хаубата и покривот се стандардни, издувните цевки хромирани, издебелени, 18-инчните тркала наговестуваат дека се работи за жешка изведба, а значката Џон Купер Воркс краси и наговестува што може да се очекува од британскиот шмекер. При возење во нормалниот сообраќај Мини Џон Купер Воркс се однесува зрело и суверено. Возачот има можност да избира помеѓу трите модуси на возење посветени на еколошко, односно штедливо возење, комфорот и динамик. Тие се одлично дотерани и ефективни за употреба. На регионални патчиња со многу свиоци, а нив ги има во изобилие на нашата маршрута од 370 км, Мини Џон Купер Воркс не отстапува од зададените линии. Одлична е интеракцијата помеѓу возачот и автомобилот, а претерувањата со брзина и усукување на каросеријата стоички ги прифаќа. Згорана се и потрошувачката не се крена на 9 литри во просек. И еве, стартувањето на моторот и се наоѓаме на Салцбург Ринг. Оваа патека е долга 3582 метри и на неа се одвиваат многу надпревари. Што е интересно за оваа патека, треба да се каже, е фактот дека таа е дом на Red Bull Формула 1 тимот. Инструкторот не дозволува ништо да остане на случајот, па затоа ни ги покажува идеалните линии по кои би требало да се движиме на оваа патека. Испод хаубата имаме повеќе од 240 поински сили, што е сосема доволно
да уживаме на една тркачка патека. Звукот што продира во кабината не е брутален. Доволно е само што се слуша клопотењето на моторот кој како да го погонува мал вулкан. Реков мал вулкан затоа што во Мини се е модулирано да одговори на уживањето на возењето. Целата внатрешност и ергономија е скроена да биде по кеф на сите оние кои сакаат да уживаат во возилото, но и во брзината. Затоа ќе се обидам да ви дочерам како изгледа да се вози овој автомобил на тркачка патека, а овие маневри што ги правиме многу ретко би успеале да ги направиме во отворен сообраќај. Управувањето е извонредно, но и забрзувањата, кои како со едно трепкање на око да сте ги сонувале. Навистина, Джон Купер Воркс се однесува одлично. Мало притискање на педалата за забрзување и повторно сме на границата од 160 км на час. 160 км, како што реков, може би не изгледаат кој знае како кога ги возите во идеални услови, но овде видливоста е многу мала, а брзината која имаме, значи 160 км на час е доволна да се преминат 45 метри во секунда, па тогаш што повеќе да зборуваме. Инаку овој звук што го слушате во кабината е повеќе од резонантен. Тој ви кажува дека на располагање имате вистинска ергела на коњи доработени во Баварија, кои се способни да одговорат на секој предизвик. Самото пробивање на звукот во кабината ви кажува дека моторот ги прифаќа напрегањата онака како што треба. Но морам да го пофилам и подпирањето, но и седиштата во Мини Джон Купер Воркс, бидејќи јас се осеќам како да возам видеоигра. Возењето е вистинско задоволство. Ги чувствувате сите напрегања кои делуваат на автомобилот, но многу лесно ги поднесувате, бидејќи се наоѓате во извонредни седишта. Подпирањето многу добро реагира и не ви дозволува да подпаднете под влијанието на инерцијата. Премногу има вода на патеката и јас помалку и се борам со автомобилот, но ова е навистина интересно. И сега ќе имаме шанса да достигнеме нешто повеќе, поголема брзина и ја поминуваме стартна целната рамнина со 190 км на час, но морам веднаш да сопирам затоа што возилото пред мене, односно инструкторот, ми наредува да го смалам моето доживување зад управувачот. Тука имаме една голема, долга, 180 степени кривина, низ која се излегува и имаме 2-3 свиока кои дозволуваат нивно поминување со поголема брзина. Доколку се јави подуправување или надуправување во зависност од оптеретеноста на тркалата, самата каросерија дозволува автомобилот да го понесе инерцијата, но исто така, доколку возачот неправилно реагира, таа ќе ја превзеде контролата и ќе асистира во одржувањето на саканиот правец. По благодарение на електрониката идеално се распределени перформансите на моторот и поделени со менувачките кутии. Тука ги имаме две, со мануелен и автоматски менувач. Јас сум задуправувачот на изведбата со
автоматски менувач и можам да кажам дека неговите реагирања се извонредно брзи. А како и да не би биле, кога технолошки потписник на John Cooper Works се сепак баварците. Нивните собственици од BMW кажуваат дека овој автомобил е скроен и направен без никаков компромис. Без никаков компромис во однос на перформансите и на она задоволство што може да го пружи токму Мини. И многу е блиску до перформансите на моделите на баварската марка кои ја носат предзнаката М во себе. Ова ми се допаѓа што со секој извозен круг се зголемува темпото на возење. Забрзувањата се многу поголеми, а чувството за управувачот се поубаво и поубаво. За жал, јас сум ограничен само на 1 час да уживам на патеката во овие услови на возење. Но и тоа е нешто многу повеќе од ништо. Производите на Мини од неодамна се присутни на македонскиот пазар. Имаше еден период на агонија во кој претходниот импортер не беше на висина на задачата и на побавувањата на овие автомобили. Но сепак сега тоа е лошо минато и сега го имаме овој прекрасен производ во Македонија. За жал, во Македонија нема каде вака да се вози, но сепак и ова е добро. Ова уживање не може да се купи со пари. Ова уживање може да се добие само со ваков автомобил и на ваква патека. И на крај што да се каже, возењето на патека е прекрасно, но исто така кој ќе ги споредам оние чувства кои ги имав на возењето низ прекрасните предели на Јужна Баварија и Тирол со овој автомобил, морам да кажам дека јас уживав во секој извозен метар со него. Се разбира, овој автомобил никогаш не би го купил јас лично, бидејќи како семеен човек имам многу поинакви потреби од едно возило. Но, доколку би имал доволно пари ова да ми биде мој личен автомобил, а наместо него да имам и уште некој семеен, се разбира дека не би ги жалал парите да ги одвојам за оваа прекрасна ракета на 4 тркала. И така, мојата авантура со Mini John Cooper Works привршува и ја доведуваме до крај. Сигурно се прашувате што барам тука без автомобил, што барам на стартно-целната рамнина на Салцбург Ринг. Толку имаше возбуда и адреналин во возењето по оваа патека, токму поради дождот, што сега би требало уште малку да останам на дождот за да се оладам. Вие уживајте, а јас ке се ладам до следното издание на Автомагазин. Ви благодарам и се гледаме за недела дена.